Виница, Штип и Пехчево се првите три општини од источниот и североисточниот регион, кои ќе започнат со чистењето на нестандардните општински депонии и ѓубришта. Овие три општини биле најбрзи во изготвувањето на документацијата, која е предуслов за да се отпочне процесот на чистење. Целокупната постапка за чистење и рекултивација на локациите опфаќа неколку активности. Најпрво, на постојните депонии и ѓубришта ќе биде забрането да се фрла дополнителен отпад, а потоа чистењето на акумулираното ѓубре ќе се изврши и ќе се огради целокупниот простор. Јавните претпријатија ќе имаат обврска да ги рекултивираат и одржуваат исчистените локации. Информираат од Министерството за животна средина и просторно планирање. Во источниот регион се регистрирани 12 нестандардни општински депонии и 72 диви ѓубришта, но за нивно целосно отстранување се чека и останатите општини од регионот да завршат со изработка на планско-урбанистичката документација. Наспроти реализацијата во источниот плански регион, ќе се почека на чистењето и рекултивацијата на ѓубриштата и депониите во североисточниот плански регион, бидејќи избраната компанија се откажала и во тек е избор на друга компанија која ќе го врши чистењето. Чистењето и рекултивацијата на загадените локации во источниот и североисточниот плански регион се одвива преку обезбедените средства од околу 10 милиони евра и со нив треба да се затворат нестандардните депонии во 18 општини од двата региона, но и да се исчисти отпадот расфрлан во 30-тина ѓубришта. Зададените рокови во неколку наврати беа пробиени, најпрво поради изборот на компании што ќе го вршат надзорот над работите, а подоцна поради обврската на секоја општина да изготви соодветна планско-урбанистичка документација.